Со партнери од Сингапур до засилено освојување на странскиот пазар и покрај силниот удар од пандемијата, македонските винари ги промовираат своите производи во Европа, но и ширум светот, со цел работниците да ги задржат работните места. Винаријата Сковин, која од пред неполна година примами инвеститор од Сингапур преку посебен холдинг, ќе го засилува производството, но и присуството на странските пазари. Винаријата во моментов работи на развивање и на унапредување на своите производи. Винарската визба е со капацитет од 17,5 милиони литри вино, кое го пласира на 18 светски пазари на пет континенти. Квалитетот за нашите производи е наша голема грижа, како што е наша грижа и развојот на компанијата. Но грижата на Винарија Сковин Груп се и нашите вработени, чија заслуга е растот на компанијата и палетите на новите производи. Новите сопственици ги задржаа сите 45 вработени од Сковин АД. И покрај состојбата на криза, успеавме не само да ги задржиме сите вработени, туку и да го зголемиме нивниот број за уште 30 ново вработени. Ваквиот тип на промоција е од особено значење за градење на препознатливост на македонските вина, а со тоа обезбедување на влез и на поголем удел на пазарот. Широката палета на производи опфаќа на 24 различни типови на вина, и тоа преку препознатлива амбалажа. Во делот на вината, значи, застапени се сите категории, почнувајќи од трпезните вина, по висококвалитетни, врвни, барикирани вина. Последните 6 месеци на пазарот излеговме со некои нови вина, како што се Кратошија, Пино Ноар и Санџовезе. Само Русија, Јапонија и Кина се едни од пазарите кои се најбрзорастечки во потрошувачката на вино во последните неколку години, каде постои голем потенцијал за пласман на македонското вино, но и градење на брендот на македонското вино во шише. Инаку, македонските вина може да се најдат и во прекоокеанските земји, како што се Австралија, Канада, Сингапур и САД.